Автопатот Скопје-Штип во должина од 47 км инвестиција вредна 206 милиони евра, со која што патувањето на оваа делница ќе се сведе на само 35 минути, треба да биде пуштен во употреба за 6 месеци, односно до крајот на годинава. Увид на градежните работи на автопатот денес ќе изврши лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, кој од министерот за транспорт и врски Владомир Селовски беше информиран дека трасата е 100% пробиена. Досега се завршени 64% од физичките работи, а целосно се асфалтира 50% од автопатот. Како што посочи Мисајловски, автопатот ќе биде готов предвреме од првично планираниот датум, мај 2018 година, а тоа наведе се должи на интензивирање на работата на терен. Градоначалникот на Свети Николе Зоран Тасев истакна дека изградбата на овој автопат представува историско гледано најважен проект за општината кој ќе придонесе за нејзин економски развој, за живување на трговијата и за отворање нови работни места. Со оваа делница Свети Николе ќе добие сосема ново значење на територијата на Република Македонија. Според градоначалникот на Штип Илчо Захариев, од изградбата на овој пат ќе добијат не само Штип, туку и сите општини од Источна Македонија, Берово, Делчево. Изградбата на автопатот го очекуваат сите граѓани на Источна Македонија. Тоа се првите километри автопат за Источна Македонија. Чекавме долги години за да добиеме беспрекорна сообраќајница која е многу значајна и од безбедносен аспект затоа што делот Кадрифакол во Велес беше црна точка на нашите патишта. Многу брзо ќе се стигнува до Скопје, но многу е значајно што ќе се патува јефтино, а сите оние општини кои се наоѓаат на должината на овој автопат ќе добијат и економски развој. Ние рековме дека сите патишта ќе водат во Штип, а овие 4 години тоа и се случува, рече Захариев. Тој додаде дека во општината Штип е забележан трид на зголемување на населението и на бројот на ученици, а тоа според него се должи на изградбата на автопатот, како и на голем број инфраструктурни проекти, како што се гасификација, индустријската зона, новата клиничка болница и електроенергетските објекти што се направија за поврзување со Бугарија и Грција. За пратениците Трајче Димков и Никола Мицевски, реализацијата на автопатската делница Скопје-Штип е резултат на проекти кои тие ги гласа во парламентот, а нивното реализирање заедно со експресниот пат Штип-Кучани, кој веќе се гради, и патот Штип-Радовиш, кој наскоро треба да започне да се гради, значи и поврзување на југоисточна и источна Македонија со централна Македонија, намалување на времето на транспорт на стоки и услуги кои граѓаните со нетрпение ги очекуваат. Инаку, како што посочи Груевски, патот Штип-Радовиш, кој е дел од владините проекти, треба да започне да се гради за месец и половина, зашто се обезбедени средства.